Шахи Мухала е вгнезден во уличките на стариот Лахоре од времето на Могал или кралското соседство. Во неговото срце лежи Хера Манди, историска област на црвените светла во источната пакистанска метропола. Деновиве е во центарот на вниманието, благодарение на серијата на Netflix Хира Манди, Дијамантскиот пазар. Фиктивната драма од осум дела на познатиот индиски режисер Санџај Лила Бансали се фокусира на улогата на куртизаните во движењето за независност на Индија. Еден месец од објавувањето на 1 мај, Хираманди останува во првите 10 најгледани неанглиски серии на платформата за стриминг. Камерамани доаѓаат секој ден да ги снимаат улиците. Нови улици не наликуваат на она што го прикажува серијата. Улиците, каде што зајди сонцето, одамна го внесуваше звукот на жените кои пеат и танцуваат за да ги забавуваат мажите, сега одекнуваат со бучава од мотори и рикши. Балконите, каде изведувачките некогаш чекале клиенти, сега се празни. Едвај и да има занаетчии во неколкуте преостанати музички продавници. Бизнисот многу се намали. Има малку пејачи и музичари. Многу новинари доаѓаат деновиве, но ние не разговараме со нив. Тоа е губење време. Во 1980-тите, за време на владеењето на конзервативниот воен диктатор Зија ул Хак, се појави притисок да се растури областа на црвените светла, каде што изведувачките уметности и проституцијата напредуваа во сенка на вековната џамија и тврдина од времето на Могал. Но Шагуфта Бегум останала да пее. Имала само 12 години кога почнала да пее. यहाँ सुबह को रियाज होता था। Порано вежбавме наутро. Навечер имаше чаршија и одевме таму да настапиме. Потоа, сето тоа се затвори. Тој рече: „Ова не е прифатливо.“ Уметноста умрела во областа пред неколку децении, а сексуалната работа исто така се намалила, но богатата кулинарска култура на стариот Лахоре помогнала да се оживее патеката како улица за храна. Синот на Шагуфта Бегум, Абрар Хусеин, води популарен ресторан на покривот од нивниот дом. Тој работи на видеосерија за зачувување на историјата во областа. Кога оваа област цветаше, луѓето се двоумеа да дојдат. Тоа би го повредило нивното достоинство. Но благодарение на Санџа Лила Банзали, луѓето повторно размислуваат за оваа област. Тиктокерите доаѓаат да прават видеа. Никој порано не доаѓаше. Но сопругата на Хусеин, Мисбах, не е задоволна од вниманието. हमारे ही घर को हाईलाइट करके Нашата куќа се прикажува, тиктокерите прават видеа, ТВ каналите поставуваат чудни, љубопитни прашања. Навистина не ми се допаѓа ова. Хера Манди едва и да била така раскошна како што е прикажана во серијата на Netflix, но многу познати пакистански актери и пејачки некогаш го нарекувале ова свој дом. На Шогуфта Бегум и недостасуваат тие времиња. आना चाहिए। Треба да се врати, но нема. Верското лоби нема да дозволи. Како што паѓа ноќта, клиентите доаѓаат да уживаат во рестораните. Што се однесува до оние што очекуваат да видат област со црвени светилки, како што е прикажано во серијата, Хера Манди има само приказни кои може да им ги понуди на посетителите.